Младите невработени лица до 29 годишна возраст ќе можат да се пријават за програмата на Општина Штип за општокорисна работа, за работно ангажирање со скратено работно време од 20 часа неделно во период од 6 месеци. Преку програмата ќе ангажираме еден физиотерапевт, четири негователи на деца со пречки во развојот, пет образовни асистенти и пет негователи на стари изнемоштени лица и лица со инвалидитет за помош во домот и надвор од домот. Право на аплицирање имаат самохрани родители, жртви на семејно насилство, роми, евидентирани во Агенцијата за вработување најмалку една година и родители на деца со пречки во развојот или родители на три или повеќе деца. Новина од оваа година е што се бараат дополнителни пет образовни асистенти за помош на децата со пречки во развојот. За помош на оние деца кои што се инклузирани во редовната настава, кои што ќе имаат обврска да им помагаат на самите деца околу совладувањето на наставните предмети. Програмата се спроведува пета година по ред и досега се ангажирани околу 50-ина лица, кои преку обуки се стекнале со лиценца која им помогнала успешно да се етаблира на пазарот на трудот. За овие услуги најмногу се заинтересирани слепите и старите изнемоштени лица, кои најчесто живеат сами и им е неопходна помош. Огласот трае во рок од 5 дена.